Потом, киношки туторијали, денеска ќе ви покажам. Ова е прва епизода од Модерни куќи. Денеска ќе ви покажам една модерна куќа. Јас што ја направив, еве, овде пише кој ја направил. Еве, овде направив за коњи. Овде се заврзуваат коњите, имаме Марек, Дуки и Гром. Така се викат коњовите. Еве и овде пише коњове. Еве, вака, сега, не знам, нешто не ми беше убаво да е мала внатре, па не ја украсив, може вака да направам. Овде. И овде. Е, вака, ќе видам во следната епизода ќе ја поправам. Во следната епизода ќе ви покажам друга. Е, сега, овде имаме базен, ставив овие светилки за да не се замрзнува водата, видите. Нема да се направи. Кога тргнам овие светилки, одма се замрзнува водата. Е, сега, ќе почнеме од овде. Ова е базентот. Видите како убаво направено. Јас го правив. Ова како рекичка некоја. Овде еден блок ставив, поти ако оставам таму два, ќе се замрзнува водата. И јака, и сега, овде направив еден голем динамит, еве, видите каков е. Внатре е пун со многу динамити. Е, сега ќе ви покажам. Само да не го разрушувам. Е, овде пише ТНТ и видете од страната. Е, сличен е, видете. Само Н-та што е наопаку напишав јас. Видете. Надолу знаете уште колку има многу динамити. Е, сега одеме на куќата да се вратиме. Овде направив замка за зомбите да не идат до куќата. А ќе видам дали ќе ја ставам за симнување мапата. Е, овде. Овде се збират зомбите, за вие да можете да бидете безбедни овде. Е, овде, сега ќе ви покажам некои од коњевите. Чек само да земеме јаже, да ги врзиме. Ќе го земеме Гром, Марек. Овој и овој ќе ги врзиме овде. И ајде, опа. Ајде му се, и видете. Е, во туторијалот ќе направам како да го направите вака коњот да се јава, видете. Вие кога се качите, од неќе да оде. Не, вака оде. Ќе ви покажам да го оставиме коњот, ако нешто треба во рудници да одете, коњот си го земете со вас. И ој тука. И ова е модерната куќа. Ќе видам дали ќе ја ставам да се симнува. Еве тука, модерна куќа, by Ѓорги Калајџиев. Ќе видам, може ќе ја ставам да се симнува. За симнувањето малку ќе треба време за вие да ја симнете. Толку за оваа модерна куќа од епизодата. Чао, гледам со другото.